Граѓаните да го пријават секое сомнително движење ако забележат потпалувачи и ако им е страв лично да се јават. Нека кажат на некој комшија, полицаец вработен во ЦУК, апелираше директорот на Центарот за управување со кризи, Стојанче Ангелов. Апелирам до сите граѓани да бидат исклучително внимателни со своето поведение и постапки, да не предизвикат појава на пожар на отворено или шумски пожар. Воедно повторно ги повикувам сите граѓани, доколку забележат сомнително однесување, односно некое лице им е сомнително дека можеби подметнува пожар или е невнимателно, пали стрниште од кое што може да настане пожар, истото итно да го пријават на бројот 112 или во најблиската полициска станица. Доколку е непријатно или се плашат да пријават на овој број или во станица, нека се јават на некој пријател полицаец, на некој пријател шумар, на некој вработен во ЦУК, во ДЗС, во Национални шуми, нека се јават на било кој кој што ќе ја пренесе оваа информација понатаму. Вчера имало 38 пожари, од нив 24 се целосно изгаснати, пет се под контрола, а девет пожари се активни.